Здраво! Добредојдовте во првата Cool Stars емисија. Нашата мисија е да ги пронајдеме сите таленти што прават кул видеа кои не може да не ги погледнеме. Ако си ти јутубер кој што прави видеа, прави видеа редовно, направи го следното видео со хештеговите Cool Stars и Телеком МК. Најдоброто од сѐ се натпреваруваш за патување во Амстердам и две карти за најголемата конференција Виткон. Се наежив, еј. Добро, победникот може ќе земе карти, ќе ме избере мене. Чекај, имам идеја. Што идеја имаш? Може да си го смениш идентитетот и да се пријавиш. Добро, ај сега да не менувам идентитет и такви глупости. Да видиме едно видео, што ќе биде како пример за какви видеа се ставаат за ова талент шоу. Ајде! Патуваме за Пехчево, многу ни е весело. Слушаме Југото на Боби, цели, среќни, батерии полни. Позади слушам гласови, Винкуч се расони, почна да се буни. Давид со звучникот многу гласно труби, кај дупките пред Кочани бркавме кокошки. Секој своја опрема, иста случка, различна приказна. А мене ме остаја тука на средба! Ова уствари беше тотално непланирано и откачено видео кое што прерасна во песна и сега е толку заразно што и мене во моментот ми иде во глава. Патуваме во Пехчево. За Пехчево. О, добро. Вака сега. Сите што ме гледате, имате фора до 15 март да ставите видео. Од таму ќе се изберат шест финалисти преку нашето жири. Односно, тие финалисти ќе добијат видеа како челенџи што ќе треба да ги направат за нивното наредно видео. А сега ајде да го представиме нашето кул жири. Кирил Трајковски, актер, режисер и пантомимичар. Јана Бурчевска, претставник на Евровизија 2017. И DJ Айрис Крч, човекот задолжен за најдобрите журки. Може да ги видите видеата на coolstars.mk, ако веќе ги имате ставено. Ако не, побрзајте, чекаме видеа. Ајде, аплоудирај видео. Одвај чекаме да видиме кој е следниот кул стар што ќе патува во Амстердам. Чао! Чао!